Олимпийският базен во Скопје беше окупиран од 468 пливачи од 34 клубови од Македонија, Косово, Албанија, Србија и Бугарија. Меѓу нив беа и членови на пливачкиот клуб Челичи од Штип, кој под раководство на тренерите Методи Петров и Мирко Екимовски постигнаа извонредни резултати. Најдобри во своите дисциплини, а и нови рекорди постигнаа Смилјан Нашков, Ристен Нашков, Антони Андоновски кај девојчињата, Кире Главев, Матеј Трајчев, Христија Јанков, како и Иван Киров. За прв пат на овој митинг настапи и новите членови на клубот Челични, девојчињата Марија Цоневска и Вероника Зашовска.